Ние, младите во Македонија, го креваме нашиот глас против промена на нашето име Македонија и против наметнување на друг јазик на целата територија на нашата држава. Оваа држава останува на нас младите. Ние сме деца на Македонија и државата останува на нас. Македонија е над секоја политичка партија, татковината е благодет, верен идеал за нашите потомци и самите нас. Дрво без корен е суво дрво, река пресушена е сува река, држава без идентитет е слеп пат во мракот. Браќа и сестри, по крв Македонци, пред нас е нов Илинден по 1903 за кревање на македонското население за одбрана на Филипова, Александрова Македонија. Нема да дозволиме да ни ги затворат очите и со сила да ни ја наметнуваат лагата кои сме и што сме. Она што некогаш бил антички Лихнидос, денес е Охрид. Она што била античка Хераклеја, денес е Битола. Она што било Виничко Кале, денес е Виница. Она што била античка Гординија, денес е Гевгелија. Она што било антички Астибо, денес е Штип. Билазора, Свети Николе, Баргала, Конјукс, Мородвис, Тибера, Прилеп, Маркови Кули. Зарем сите овие градови се мал доказ за нашиот идентитет и постоење? Зарем ќе пробаат да го променат и името Македонија во Библијата пишувано со векови? Зарем насилно ќе одиме против Божјата волја? Затоа ве повикуваме сите за одбрана на нашето достоинство, за одбрана на името и нашата историја, во сплотен љубовен чекор без политички бои. Штип, петок, 30 март во 18 часот.